Според статистиките на Министерството за здравство, изминатите два месеца 77% од новите ковид случаи биле невакцинирани. Невакцинирани биле и 79% од хоспитализираните. Повеќе детали на оваа тема во Живо вестите има Сања Трајковска-Ставров. Сања, од 85% од сегашниот извештај на починатите биле невакцинирани. Но она што е интересно е споредбата со ланскиот извештај од ланскиот септември, кога бројката на починати е далеку помала од оваа. Како се објаснува ова? Да, Борче, на почетокот да споменам, изненадувачка е споредбата. Лани во септември регистрирани имало околу 3600 заразени, 136 смртни случаи. Годинава, овој септември, значи изминатиот месец, регистрирани се околу 15000 заразени, а пет пати повеќе починати, односно околу 700. Морам да споменам дека тогаш на вистина немаше вакцини, ама го немавме и британскиот, односно го немавме Делта сојот, бидејќи британскиот сој или алфа сојот беше доминантен во земјава, па така може и да се објасни оваа драстична разлика помеѓу бројките. Според Министерството за здравство спомена и ти 77% од заразените не биле вакцинирани. Ова се однесува на податоци од последните два месеца. 85% од починатите исто така не биле имунизирани. За ова, меѓутоа и за колку од вакцинираните сепак се заразиле и завршиле во болница, предлагам да слушнеме во извештајот во продолжение што го подготвив. За еден месец вирусот зеде уште 700 човечки животи, што е зголемување за околу 40% споредено со август, кога црниот биланс броеше околу 460 жртви. Во просек, изминатите два месеца, секој ден имало по 20 смртни случаи, па починати се повеќе од 1100 граѓани. Поголем број од нив, околу 85%, не биле вакцинирани, покажува последната анализа на Министерството за здравство, која се однесува речиси за истиот период, поточно од 6 август, заклучно со 30 септември. Од здравство вела дека нивната анализа покажува оти само 15% од вакцинираните ја загубиле битката со вирусот. Според анализите, тие имали повеќе хронични заболувања. Дополнително, од околу 35500 граѓани што се заразиле, само 23% биле целосно вакцинирани, односно околу 8200 лица. Според статистиката за изминативе недели, околу 27300 граѓани, односно 77% од позитивните на коронавирусот, не биле вакцинирани. Сличен е процентот на вакцинирани што завршиле во болница, па 79 од хоспитализираните не се имунизирани, додека 21% од пациентите во болница се целосно вакцинирани. Иако бројот на вакцинирани надмина 700.000, сепак овој септември епидемиолошката ситуација е многу полоша во однос на истиот месец лани. Во септември 2020 регистрирани биле околу 3600 заразени и имало 136 смртни случаи. Сега има безмалку 15.000 заразени и пет пати повеќе починати. Сања, единствено оружје, барем за сега, против ковид е вакцинацијата. Ајде да чуеме каков интересот во моментов. Интересот за вакцинација, Бурче, е драстично намален оваа недела споредено со изминатата за повеќе од 60%, па само вчера аплицирани се околу 4000 дози вакцини, од нив 1000 како прва доза, односно околу 1000 како прва доза на вакцини. Значи, се потврдува и со секојдневните бројки дека интересот се намалува. Доколку говориме, Бурче, за колективниот имунитет, а ги земеме во обзир сите граѓани, односно тоталната популација, тогаш што изнесува 35%, а доколку ги броиме само оние полнолетни граѓани над 18 години кои примиле две вакцини, односно целосно имунизирани, тогаш колективниот имунитет изнесува околу 43%. Сепак, епидемиолошката крива на дневна основа бележи пат, тоа го потврдуваат и последните официјални бројки од Институтот за јавно здравје. Во последните 24 часа имаме регистрирано 412 нови случаи, исто толку околу 400 оздравени, а за жал битката со коронавирусот ја загубија 15 пациенти, наши сограѓани кои не успеа да се изборат со вирусот. Борче.
Сања Трајковска Ставров, со последните статистички извештаи што ги објави од Министерството за здравство, ти благодарам.